Денес завршува првиот уписен рок на Универзитетот Гоце Делчев и од она што може да се забележи од изминатите 4 дена од пријавените кандидати, Универзитетот има пријавено повеќе од 1200 кандидати за некои од факултетите на Универзитетот. Бројот на Факултетот за медицински науки и на студиска програма Обшто медицина е целосно пополнет и на испоредовната квота и во квотата за кофинансирање. Има неколку слободни места, но тоа е мал број на места на студиска програма стоматологија, фармација и дел од стручните студии забен техничар, акушерки и медицински сестри. На другите факултети бројот е пристоен во рамките на она што се случуваше во изминатите години, со мал пат од 10 до 20% од бројките. Значи, ако оваа година имаме 1200 во прв уписен рок, минатата година сме имали 1320. Ако се земе в предвид моментот на неможноста на запишување на средношколците со училишна матура, тоа значи дека универзитетот е во рамките на своите можности, дури со училишна матура веројатно ќе имали поголем број на запишани студенти. Најмалку има запишано на техничките факултети, машински, електротехничко, технолошки, тука има по 10-11 кандидати. Не ја ставам ликовната академија, бидејќи таму се индивидуални на некој начин студиите, таму имаме четворица кандидати, 8 на музичката академија, 11, но тоа се академии кои што ќе имаат и приемни испити, кои што заинтересираните кандидати доаѓаат и во втори, во трет уписен рок, така да тоа се специфичен вид на студии. Останатите факултети се факултети со број на студенти, да речеме факултетот за туризам и бизнес логистика околу 160, економскиот околу 80-90, факултетот за образовни науки повеќе од 50, факултетот за природни технички науки 60 студенти, филолошкиот факултет 80 студенти, информатика 80 студенти, така да тоа се бројки со кои што факултетите ќе имат доволно работа и бидејќи другите генерации станува збор за бројки со кои што факултетите ќе можат да започнат сериозно од 1 октомври со активности. Завршените кандидати со училишна матура од оваа година не може да се запишуваат, а може да се запишуваат и од претходните генерации. И сега тука е малку специфичен момент во кој што некои приватни универзитети објавија дека тие може да се запишат на приватните универзитети. По кој закон не можат кај нас, а можат на приватните, мислам дека тоа треба сериозно да го одговорат правниците, бидејќи не ни е јасно на нас тоа. Како некои приватни универзитети го објавија дека можеле тие со училишна матура да се запишат таму. Ние сме доследни на спроведување на законот, министерот е дециден и кажа дека не може да се запишат тие со училишна матура и ние тоа ќе го почитуваме. Но тука треба да се внимава еден друг момент, бидејќи постојат повеќе од 2000, можеби повеќе средношколци со училишна матура кои што можеби еднината нема да ја бараат на универзитетите во Македонија. Ова прашање отвора многу други прашања на кои што Министерството за образование и наука, стратегијата за тоа што со учениците со училишна матура, дали ќе се вработат во стопанството, дали ќе останат во државата, дали ќе заменат на некои од универзитетите во соседство, тоа е сериозно прашање на кое што се надевам дека некој направил добра анализа. Тука мислам дека целокупната стратегија за информација би требало да биде малку подобро организирана од страна на Министерството за образование, од страна на средното образование и од страна на универзитетите. Мислам дека еден млад човек во трета година и четврта година сериозно треба да знае кој ќе биде неговиот пат. По завршување на средното образование со можност за запишување на високо образование или со неможност на запишување во високо образование и кој ќе биде неговото место во општеството. Дали тој ќе може да најде работа, дали ќе се вработи во стопанството, дали својот пат и својот иднина ќе бара надвор од државата. Тоа се прашања на кои што образовните политики, концептите за подготвување на законот сериозно треба да бидат земени в предвид. Мрежата и на средното и на високото образование е ситуација на која што треба сериозно да се размислува во следниот период, бидејќи треба да се земе в предвид дека овие состојби со заминување на младите надвор од државата ги погодува многу земји во регионот. Имаме информација дека и Словенија во изминатите, да речеме Универзитетот во Љубљана, во изминатите 5 до 6 години има 6000 помалку студенти, но тие својата празнина ја пополнуваат од младите луѓе на Балканот и затоа има таква развиена политика на стипендии, на вработување, на ефтини студии, на бирање на најдобрите, на добри услови во студентските домови, на добри услови во текот на наставата. Така да тоа се теми на кои што никој образованието не го остава така стихино да се случува во обществото или да се случуваат такви политики од ден за ден, во кој што не се знае во краток временски период што ќе се случува, бидејќи јас ги разбирам средношколците во овој момент. Сите предходни генерации со училишна матура можат,
генерацијата од оваа година не може. Така да тоа е прашање на кое што јас сум педагог и не можам да дадам одговор, но чувствувам дека нешто не е како што треба. Значи реагираат младите луѓе, реагираат нивните родители, бараат некое место под сонцето на универзитетите во Македонија. Значи ако тие се граѓани на Македонија и бараат нешто да направат со своето образование, некој треба да даде соодветен одговор. Значи генерациите пред 2018 со училишна матура, со меѓународна и со државна може да се запишат. Генерацијата од 2018 па наваму не може да се запише. Тоа е недоразбирањето кое што се јавува во премладите, премладата популација.